Кој ги изградил пирамидите? Древни натписи стари над 4500 години ја разрешуваат мистеријата. Археолозите открија антички натписи во големата пирамида во Египет стари над 4500 години кои потврдуваат дека таа била изградена од платени квалификувани работници, а не од робови или вонземјани како што сметаат некои. Овие работници биле организирани, работеле континуирано со еден слободен ден на секои 10 дена. Пронајдени се гробници на градителите, како и алатки што ги користеле, што укажува дека тие имале достоинствен третман и живееле во организирани заедници. Каменот за изградбата бил од близок каменолом, транспортиран со помош на рампи и дрвени санки. Истражувањата покажуваат дека основата на пирамидата била сечена директно во карпа, а блоковите биле прецизно обликувани и поставени со голема вештина. Во близина бил откриен работнички град, каде се пронајдени остатоци од чинии за храна и други предмети за живот на градежните работници. Храната на работниците била разнолика и обилна, пронајдени се остатоци од крави, кози и други животни, што укажува на добро организиран систем за обезбедување на нивните потреби. Ова ги отфрла старите митови дека тие се хранеле само со леб и зеленчук и биле робови. Во наредниот период е планирана експедиција со робот кој ќе ги истражува тесните и недостапни простории во пирамидата, во потрага по изгубени гробници и нови сознанија за технологијата и животот на древните Египќани.